Знаете што, ние се радуваме кога делиме подароци на нашата публика, ама многу се радуваме и кога некој ќе ни донесе подарок. И убава турба сме добиле. Да, вака имаме една убава маечка од групер и една убава тефтерче и убава турба за на пазар, Гоце. За секаде. Идеш често на пазар? Одам како не, баш ми фалеше ваква. Не мора за на пазар, може за се што сакаш да направиш. Нина ќе ја видите во другиот дел од студиото. Многу ни е драго што некако колку време помина Нина од Индија. Да, од Индија па скоро месец. Скоро месец? Да, добро, месец и нешто. Тоа беше ако не се лажам пред празниците. Тоа беше некака почеток декември, мислам. Ете, добро, значи речиси 2 месеци поминале. Нина, добре ни дојде. Добре најдов. Не знам кој пат веќе во нашата утринска емисија, секогаш имаме добри поводи зошто си гостинка и секогаш ми е посебно драго кај вас да гостувам. Ето, посебно не радува. Прво да честитаме. Јас ти пишав и по социјалните медиуми, меѓутоа вака кога ќе се видиме тета-тет, некако поинако е чувствата. Ти заедно со Жарко Димитриевски бевте избрани за тоест се најдовте на европската листа на Forbes за млади предприемачи до 30 години. Што значи оваа титула? А што значи допрва ќе видиме прво фала ти. Воздишки се во прашање за наградата. Фала ти многу за честитките. Претпоставувам дека и Жара би сакал да се захвали во фала од негово име. Мислам прво значи голема мотивација и препознавање кој ќе некој ви го препознае трудот, а секогаш е драго. Особено кога 7 години особено кога е Forbes на работите и особено прашање некој е Forbes, да. Ова ми е лично мене најголемо признание досега. А што значи да се биде во најпрестижниот клуб на млади лидери? Допрва ќе следат тие на англиски кој ќе ги кажат perks или бенефити. Ќе има доста конференции настани организирано, значи како за нетворкинг и за контакти. Сега веќе сме некои си 300 одбрани луѓе во некој престижен клуб каде што ќе имаме можност и да учиме и да разменуваме искуства. 300 на европско ниво зборуваме, така? Да, значи во 10 категории. На европско ниво листата содржи 300 млади лидери, предприемачи и иноватори, кои што се поделени во 10 категории. Категоријата во која што се најдов јас е ритейл и e-commerce, нели? Многу логично е трговија. Она што ти го работиш. А Жара се најде во медија и маркетинг. Така што ете, за прв пат Македонија има представник на оваа листа и тоа не еден, туку двајца. Нина, како се добиваат или кои се критериумите да се добие едно вакво признание, една ваква награда? Па, значи, ева како идеше сега процесот. Прво добив имејл дека сум кандидат за Forbes Under 30. Тоа никој те номинира или луѓето едноставно ја пратат работата? Како оди на вистина процесот? Има неколку начини, како што после тоа почнав да читам и да се информирам како сум таму. Значи, едниот начин е дека може некој да номинира некој кој што смета дека е на листата, некој да се само себе номинира. Тоа е отворено во текот на тоа е отворено во текот на цела година и има 100, како што кажа уредникот на говорот на самата прослава, има 100 репортери кои што си ја прават онака ресерчот за да ги најдат тие млади лидери. Тоа значи дека значи имаат нивни избори како да дојдат до тие луѓе кои што заслужуваат да се најдат на листава. И сега после од кога добив имејл дека сум кандидат, следа што се вели што на работа. Ве возбудена се, ама викам добро, чекај полека. После прочитав дека тоа кога го дозна? А пред некои си 2 и нешто месеци, така пред да одиме некои 2 и пол месеци предходно, мислам дека околу 2. Уште пред додам во Индија. Значи, кога била Индија, во прашање да, се знаела и за ова. Да, беше многу конфиденшал и не смееше нигде да се кажува и споделува. И уште кога го добив тој имејл, нели бев возбудена и сама, векам чекај полека да пребарам што значи. И почнаат да ми излегуваат како да се најдеш на листата, што значи да се најдеш на Forbes 30 under 30. Тука возбудата уште малце, нели порасна. Па имаше едно интервју кое што го одговарав, значи прашалник со бројни прашања. Па после имавме потврдување на факти, после ми кажа дека сум во A-листата, односно после прво прочистување. За после да добија мејл, congratulations, you are Forbes 30 under 30 finalist. Значи тоа не беше финално. Туку мејлот пишуваше дека 50 финалисти се викнати од секоја категорија на настанов во Лондон. И дека таму всушност ќе биде објавена дента листата на кои се 30-та. И јас сум позитивен став, тргнав така, баш со Жаре во авион зборавме дека дали ќе биде на листата и он беше поише ка еве па ти ајде сега дали сме на листата битно идеме битно, битно може да биде кул
Додека јас си викав, не идам валјда до Лондон за да бидам у тие 20. Ама не, мислам дека на крајот бевме само одбраните на самата прослава и забава и во Лондон. Кога се случуваше Нина забавата во Лондон и што всушност се случуваше таму? Каков беше предвиден престојот, целиот тој настан? Спомена говорници имало и така натака. Да. Претпоставувам само позитивни искуства носиш оттаму, меѓутоа што е она ака нешто клучно што ти се врежа во глава, што е мотив па, и потик за понатаму. Прво нешто што коментиравме, и јас го коментирав и со моите баш, знам дека беше невидена брзање за да се извади виза, затоа што покарате, а добивме 10 дена пред настанот. А ние сме нелините во виза која што треба време да се извади. И малко е комплицирано. Да, и си викам, вау, ама однапред ни кажа 10 дена кога ќе стигнам да извадам виза, а и тука имав нов пасош, зашо го имав исполнато и 5 месеци над 5 месеци требаше да ми важи. Сетоа брзо го средивме, благодарности на амбасадата на UK што ни помогна во целиот тој процес. Извадивме виза, значи на наша режија си беше изборот нели хотел, колку ќе седиме, јас бев само 2 дена толку можев. Таму самиот настан беше во фенси фин коктел, значи со одбрани луѓе, како што спомнав уредникот имаше еден говор каде што тука беа на чувството преубаво да се чуеш дека си таму, беше како дека честитки, вие сте the best of the best, после 20.000 номинации ве одбравме вас и welcome на односно добродојдовте во најпрестижниот клуб на млади лидери во кој е најтешко да се влезе. Така што тука беше тој момент на... Кога ги се влезе, тешко се излива. Да, се надавам. Не знам, мене ми беше, се смејам, последен вос ми беше, зашо under 30. А, да. Уште сум under 30. Уште малку. Да. Мислам, многу преубава, кога ќе ви се препознае, некако е... Кога ќе се препознае напорниот труд и некако е некоја инекција за... Супер. Како инфузија? Да, за уште наредните години да биде жртва и напорна работа, која вакви препознавања се добиваат, особено кој што спомна се од Forbes, значи не е било кој. Не е мала работа, туку е Forbes. Да, мене ми личеше голема работа уште која бев во The Hunter, тој германскиот магазин, го имам спомнато, одбрана за една од 100 жени основачи од Европа. И таа листа на тој магазин се најде на Forbes како featured article. Mm-hmm. И тогаш ми беше, вау, види листата е споделена на Forbes. И се еве сум баш на листата баш на Forbes. Баш на листата на Forbes. Да, тена преубаво чувство. Да. Ајде го. Не, ја не можам да се надборам, тоа е. Повери. Што ги значи ова за понатаму, еве, околу твоето функционирање, околу менеджирањето, може би некои одредени други предности? Па покрај ова огромни честитки и внимание што се случува овие недела денот од кога се вративме. Како што кажав, кима значи дополнителни. Извини само ќе те прекинам, тамане во кадар ова што го што ни го донесе, кога сме кај честитките, може да ни откриеш зашто стана да, збор. Да, ова е другите работи кои што следат и кои што се јавутката на шлагот што кога се врати во канцеларија. Тимот ме пречека со шампани, со ова признание дека за Forbes ти си 30 под 30, за нас си only one and only. И овие се тие работи што вреди и за кои што се, може да се каже дека сме комплетна личност, ако сме ценети од близките, не само да сме препознани со особено од тимот со кој што секојдневно создавате, да. Да, така што ова ми беше и плюс работата беше дека немаш официјален сертификат дека си на Forbes, освен што сте да онлайн. Весникот се уште не е магазинот излезан во принт, февруари излегува. И еве имам нешто да закачам на цитика. Да спомени долго се кјава. Да, имав уште нешто, исто другарките ми го искоментираа, вика пошто знаеме дека немаш сертификат признание, они ми го направиле тоа таму што на масата. Тоа сеа пред малку го видовме. Да, тоа они тоа ми го подари, така е тен ми значи што имам со кој да споделам, тоа е едно, мислам дека исто така многу важно, така не најважни работи кога добивате признанија, да имате со кој да ги споделите, некој да ви се израдува заедно со вас на целиот тој успех и труд. Го се праша што понатаму, ти спомена дека ова е една убава инекција за турбо да тираш во следните години. Минатата недела, ако не се лажам, неодамна беше
прославата на седмиот роден ден на, на групер и некако се поклупија куцките. Да, да. Што понатаму, Нина, да? Да, добро прашање и добро што го спомна дека се поклупија, ето тоа го изумив. И на, всушност и на истиот ден на групер роденденот беше и прогласувањето на листата и кога се најдов во Лондон, беше и роденденот на групер тој ден. И така се... Некако Иптен космички весели се поврзале. Да, да, баш. И некако си помислив баш дека не... Во овој брз живот, ја особено, мислам, не се жалам, уживам во пребрзиот живот и преорганизиран до минута, ама не наоѓаме време, онака да си кажеме, чекај, дај да се вратам назад и што постигнав и дај да си ја ценам трудот и работата. И некако ова баш Лондон, кога имав прилика само да се прочетам 2 сати да пијам кафе, ми се враќаа слики од претходните 7 години, што понатаму еве во тој контекст. Значи, прво нешто што може би ви интересирало и што може ги интересира гледачите е дека после колкава фама се добива, што значи наоѓањето и младци од медиумски аспект. Дента, утре дента од кога беше објавена на листата, ми стигнаа не знам колку мејлови со «Wow, you're getting popular» од LinkedIn, например. Да? Да, многу реквести, многу views на профилите, значи многу нови следбеници, така што си носи... Тоа носи нови контакти, нови да, соработки, предпоставувам. Да, да. Вака и да ти е лините, ја може по статистика. Иначе, што понатаму, јас лично за мене веќе известно време работам и други како тренер, предавач, како консултант моментално и за Македонски Телеком ја консултирам за раст на е-трговијата и кај нив натрешно. Дополнително една нова информација во тој контакт на што понатаму, што ми е многу драго што имам прилика сега да ја споделам, е дека ја оформивме првата Македонска асоцијација за е-трговија. Браво. Каде што сум председател и ќе ја водам. Да кажам, тука веќе ни се поставени целите, креираме планот и програмата до 2020 година. И покрај тоа што групер ја развие трговијата во последниве 7 години, веќе одиме на некоја понарадно ниво да ги отстраниме пречките за сите во е-трговијата, да оствариме преку е-трговијата економски раст и секако да ја напредиме и да создадеме поволна бизнес клима за е-трговија и за компаниите и за корисниците и за купувачите. Која е формулата за да функционира добро е-трговијата? Оф, многу комплицирана формула, односно, еве, сега накратко затитулувам на комплексноста, значи не се работи само за, не можеме да гледаме како посебна гранка, туку се работи за потребен еден однака холистичен пристап од сите засегнати страни, од министерства до легислативи, до поштанска испорака и логистика, бидејќи тие се клучен канал за ако продавате производи, да, како да стигне, нели? Тука влегуваат сите компании кои што нудат. Тука влегуваат сите компании кои што не се само онлайн, туку сакаат да го воведат овој канал. Тука влегуваат банките како канал преку кој што се извршуваат плаќањата, платежните процесори. Значи се работи за една многу сеопфатна и голем круг на. А што треба да направи Нина во сета таа мрежа? Креираме програма сега. Значи првата поидовна точка е анализата која што ја правиме, малце посеопфатна анализа за каде ние се наоѓаме со трговијата, тоа ќе ни биде поидовна точка понатаму за активностите кои што ги преземаме. Делот тие ќе бидат значи програми а и проекти за едукација на населението, да кажеме, за онлайн купување. Дел ќе бидат како да се стимулира поголема понуда во е-трговијата, дел ќе бидат да се усогласиме со европските легислативи и да ги промениме малце законите преку лобирање активно со работка со институциите. Тука морам да ги пофалам дека има интерес. Реално е со Министерството за информатичко општество веќе сме во контакт. Така што допрва у некоја следна прилика и ќе ве викнеме на ќе имаме најверојатно во март прес конференција да кажеме каде Македонија и каде ќе оди, каде треба да биде. Нина, битно одиме во нагорна линија. Може би одиме во нагорна линија. Полека, да. Одиме на добар на линија, да, така што предизвиците се веќе на сите страни, а инаку за групер си има тим маркетинг стратегија и ќе продолжи да работи напорно, да нуди нови работи и да се го значи останува и таму. Или? Да. Уставам да жонглирам, да. Без групер ништо, значи групер ми е онака душата. Добро, групер уште еднаш потврди дека луѓето се заинтересирани и сакаат на тој начин и да се информираат за одредени продукти и на тој начин да стигнат до нив. Да, убаво кажа тоа, зашто веќе прераснав во некако водич за градот, затоа што не е веќе дали дај да видам што има на попуст, туку дај да видам некоја идеја кај да одам, што да правам. Е, како беше на почетокот на групер? Многу различно денеска. Односно, ако зборуваме во однос на како беше да се почне компанија кога не постоеше е-трговија. Па да, и да се почне, и да се испромовира, да се доближи, а и што е најважно да се стекне навика кај
последните Да, е па тоа беа ствари делот предизвиците на старт. Затоа што се една вика некако во животот. Не, многу луѓе се мислат дека онлайн помален помал капитал, па може полесно да започне, не е така, не е лесно. Напротив, треба и тоа какво знаење и стратегија добра за да се ние тргнавме да ги менуваме навиките и да раздвижуваме трговијата кога луѓето не купуваат онлайн, а да не зборуваме дека не плаќаат со платежни картички. Сега е тоа сменато, ама со многу напорен труд работа и добра организација, добри стратегии, добри иницијативи, еве денес сме каде што сме 7 години. Супер, Нина, посакувам уште многу успеси и минатиот пат ги посакавме тие успеси, гледам дека се остваруваат. Ја ми посакувам и вас само успеси. Верувам дека си на добар пат и ние пулсираме некако со иста енергија да се радуваме на успесите на другите луѓе, затоа што ти сама спомена. Фала. Залуден е успехот ако немаш со кој да го споделиш. Фала ви многу што имав прилика да се видиме, да се направиме муабет и мило ми е што гостував. Поздрав до сите гледачи и нека купуваат онлайн за да раздвижиме трговијата заедно. Така е, добра порака. Успесите со нас и за мајчката. Е, условено не се што ти душа сака. Е, гуцарам не се што ти душа сака. Ето така.